Давор Талески е еден од тројцата фудбалери што доби шестмесечна суспензија од Фудбалската федерација на Македонија за штрајк поради неисплатени плати. Суспензиите за фудбалерите на Металург, како што претходно информираше Фудбалската федерација, се активирани поради тоа што одбиле да играат за клубот, нарушувајќи ја клубската дисциплина. Талески неодамна потпиша договор со Штипска Брегалница, а кој заедно со останатите суспензирани фудбалери бара укинување на суспензијата и испрати барање до Собранието на Фудбалската федерација на Македонија. Целата сага околу штрајкот започна при крајот на ноември, поради тоа што, значи, фудбалскиот клуб Металург на нас играчите ни немаше исплатено четири плати. Е, сега, значи, ние бевме млада и неискусна екипа и немавме таква храброст, значи, да тргнеме во еден ваков голем штрајк, како што направивме, да ги браниме фудбалските права, да си ги бараме пред се своите права. Тоа најмногу, најголем иницијатор за тоа беше нашиот тренер, кој моментално е сѐ уште во Металург, Алексо Мацков. Значи, Алексо Мацков прво нас две недели со ред ни кажуваше како треба, значи, да се бориме за нашите права, како треба да ги браниме фудбалските права, дека тој во неговата долга кариера до сега нема, значи, начекано такви наивни момци како ние, такви мирни момци кои не знаат да се борат за своите права. Алексо Мацков, токму тој човек го потпиша документот дека ние не сме присуствувале на тренинзите на фудбалскиот клуб на Металург, а ние, значи, сѐ додека не ги предадовме документите во федерацијата, значи, ние имаме и видео доказ за тоа, значи, јас сакам и јавно да го покажам пред, мислам, пред телевизијата и во јавноста. Значи, на секој тренинг, една недела, значи, таа процедура беше додека штрајкувавме. Значи, ние бевме присутни на тие тренинзи, но не трениравме, поради фудбалскиот клуб Металург не ги исполнуваше правата спрема нас. Давор Талески се заблагодарува на поддршката која ја имаат од јавноста, но и од претседателот на Синдикатот на македонски фудбалери. Тие ќе ги информираат и УЕФА и ФИФА за неправдата која им е нанесена, па се надеваат дека правилно ќе пресудат. Сакам да се заблагодарам на целата македонска јавност што не поддржува до сега. Значи, имаме од сите медиуми поддршка за цела Македонија, за сите спортски, значи, стручњаци. Ова е голем шок што ние добивме шестмесечна суспензија. Ние до крај ќе одиме. Сакам сега и јавно да го поздравам Синдикатот за фудбалери Панче Ќумбев, кој, иако не сме негови членови, тој под негова палка не зеде од првиот ден од кога сме суспендирани и до крај е со нас, додека не се исполни, значи, ова, додека не ја исправиме правдата.